Ей, ги пофали в малце музичарите или реков нещо убо? Те ни пофали, ама така се вели. Одма во напад народа и. А шо треба да правам глупости, аз бора? И то ќе види, не дека не. Само шо некои луѓе не може да се стрпа. Брато ми пиша вака. Ај вака, не би требало музичар, ке повторам, не би требало со големи бук да биде намќор. Никој не рече дека е намќор музичаровате. Сав да речам, ако го видиш дека е скапан, нека е отепан од работа, отепан од работа, ти нема мотивација. Тој музичар е еден дворски шут. Пала батуле, кој работа му е да ја забавува публика. Точно. Ама некако порано во царските дворови имало дворски шут. Така цивилизирани сме 21 век. А платен е за тоа од тој што го изнајмил. Да беше платен кој што треба бе батуле, секе беше цу. Ама обично не е така. Сега дали е то кривица на музичаро или на газдата или на цела ситуација што се дешава таму не навлегвам. Ошке навлези ми во тоа после, ама сега не навлегвам. И брато продолжува да објаснува дека не треба да замервал музичаро ако не му лепеле пари, дека имало кодекс на однесување и така натаму. И се е тоа јасно бе, бате, нормално е, таз не знам како те залепи од цел муавете на дел од секунда те залепи. Нормално дека има кодекс на однесување. Има кодекс на однесување за гостите, ама што има везе, дага? Точно е дека секој што влегва во било која професија треба ги знае предностите и маните на професијата и да биде свесен за тоа. И затоа реков, ако не е љубовта кон професијата, нема се трпи. И точно е дека никој не го прашва ни докторо дали му е дено, нити полицајецот, ни така натаму. Арно ама. Прво и основно нема ми споредваш докторски плати, докторски бенефити и така натаму со бенефитите и платите на некој што свири в кафана, пошто за кафански музичари избора. Значи никој не е доктор да огњави, е, му се вради ми се те пошто. Доктор е доктор, господине тој. Шо сторе замешвање баби и жаби вие? Од чо замешавме за врајф ми шпица да пуштиме. Ајде бате, пушчај. Минатата емисија начнавме муавет за музиката и за музичари. Да знае дека толку болна тема ќе види порано ќе ја направи. Абе уште дома не влезен жена да почнаме драп. Море, море, колку сте напатени вие музичарите. Абе на жал шо ни падна сега, знаеш како? Никој не ги прашвал ни извини мажу. Да те прашам вечера смеам да направам пица да ти направам нешто. Да не речиш не ве прашваме музичарите. И уште од дома ме подброја камори на друго место. После ми вели знаеш за другите професии да кажваш приказни, ај кажвај за музичарите, не туку ги фали тука. Јас па не знам ги пофали в музичарите, али добро. Иде за барем до сега треба ви е ясно дека тоа што треба биди кажано, ќе биди тука, нема бегање. И тоа што чини, тоа што не чини ќе биди кажано, ма трпение ве луѓе, трпение спасение. Што деме како су музичари ќе му простам на професијата? Што деме сите музичари цвекиња за мирисање сме? Не сме. Е, јас ќе ти кажам одмалично тука сега. И ако треба, што треба. Да сум кажвал лоши работи. А изгорени сте лоши работи, а кажва некој да слушате лоши работи ве луѓе. Шо ова работа му се сневи? Та иначе ако правиме за лоши работи од кај да почна, тоа е една тема што крај не има. Рим, уствари ова е тема со многу категории. Пошто кој да го прашаш на различни категории ги дели музичари. Ако прашаш некој народњак, ќе ти рече дека постојат забавњаци и народњаци. Толку. Ако прашаш некој забавњак, ќе ти рече има брат, има рокери, рапери, ексју што свира. Ако прашаш некој со факултет вака, уметник да не рече, ќе почни на стилој да ти ги дели. Имаш рок музичари, поп музичари, хип-хоп артисти, блуз артисти, джез артисти. Не може класичарите со джезерите не разбирам зошто. И ќе ти ги набројва, ќе ти ги набројва и на крајот на врвот пирамидата ќе клај класичните музичари. Или мити класичари, уметници. Ако класика е само еден период, нема врска и да не навлегвам. Некои луѓе ги делат музичарите на музичари и музиканти. Дека музичарите се писмени, музикантите се приучени. Иако има многу музиканти што свират, што растурат многу поке од овие што се писмени, ама нема врска. И таму да не навлегваме болни теми се тие за некои луѓе. Многу е јако што во ова професија кај што се прави некак уметност да речиме, кај што се продава веселба, кај што се продава нешто убо, разбираш? Професија што треба да се чувствува, да расположи, да натажи и така натам. Да ти влези во чувствата внатре, да биди без никаква граница, без заграда, без ништо, што треба да е најслободна на цел свет, разбираш? Луѓето треба да се пораат од ума. Има толку многу его, што е невозможно да се објасни веќе. Зошто да ме отепаш, не знам, а ти кажа. Сите, значи сите комплетно во овој наш мал музички свет во нашата држава мислат дека се најдобри во свет. Не знам зошто, не разбирам од каде иди таа самодоверба. То мислење за себе си никогаш нема сфата. Нити некогаш сум мислел дека сум најдобар, нити некогаш ќе мислам дека сум најдобар. Дури да има некоја ситуација кај што ќе речат, не, ти си најдобар. Па нема мислам дека сум најдобар. Прво и основно, пошто тоа е прашање на вкус, а вкусот не се дискутира. Мене ова ми е убо. Тебе може очите ти пара, не може да огледа. То не значи дека не е убо за другите. Ти позначи дека
музика е убо за другите. Индивидуална работа е. Аз сакам да имам граф. Ти граф не можеш да поднеси. То не значи ни графот дека е много убав, ни графот дека нечи. Едноставно значи дека аз го сакам, ти го негиш. Толку е. За тебе Марая Кери може да е богиня. Аз може не можам да поднеса. То не значи дека Марая не знае да пее или дека пее грдо. Едноставно значи дека аз не ќам да слушам. Друго и уште побитно, зошто аз никогаш не би се сметал за најдобар во било шо, е зато што музиката нема крај. Учењето нема крај. Значи секогаш можеш да видиш подобар од тоа што си бил сега во моментот. Оти ова не е трка кај што сите трчаме заедно и некој понапред, некој поназад. Не бе брат, индивидуални трки се овие. Значи ти треба да се бориш да си поарен од тоа што си бил вчера, дали како човек, дали како музичар, како бил. Тоа е поентата на животот. Уствари добро, поентата на животот е нешто лично и персонално, али нема врска. Мислам мене ак ме најдовте. Значи во моментот кога ќе помислиш дека си постигнал некако врв и дека сега си најдобар и тоа нема поќе од тука, јас сум тука ти кажам дека има од таму каде. И за може да тебе нема ти се бенди за одговор, ама од тој момент кога ќе мислиш дека си најдобар, патот е само надолу. Пошто ако мислиш дека си најдобар и дека си остигнал врвот, тоа значи дека нема погоре од тоа. Ако нема погоре, бате, за жал има подолу. И секогаш кога некој мисли дека е најдобар и кога ќе престани да работи да се надоградва себе си, за некое време ја губи позицијата на најдобар во неговата глава. А и општо гледам, што значи тргнете си ги тие глупостите од глајте. Не сте најдобри и тоа е во ред. Значи прво и основно бидете задоволни со тоа што сте. Второ и уште побитно стремете секогаш кон поѓот и секогаш може да се постигне нешто поѓе. И трето и најбитно од се, дури да имате постигнато се што мислите дека е возможно да се постигне, тоа не ви дава право да бидите нелуѓе. Така, мислам еве имаме примери од овие познатите светски музичари, актери и така натаму. Ќе осретниш кај што се вози во метро негде, ќе направите два збора муавет, ќе ти врати како секој нормален човек, ќе ти се насме културно фино и си замините секој по свој пат. Нема вака ти стои да можеш влакната во носо да му ги избројиш. Значи олабајте ги тие глајте, доста вака се понаша. Зато ве боли врато и грбот, искривени сте. Значи без разлика кој си, шо си, шо имаш постигнато, биди човек бе батуле. Кој те видат луѓе на улица, насмеј се. Не лажно, насмеј се од душа, треба душата ти сака му се насмеш на луѓето што те пратат ве човек. И нормално понашај се како човечко суштество кон колегите музичари. Без разлика дали некој завршил факултет или средно или ништо не завршил, не е ич битното. Е на рака луѓе сме, тие сме луѓе. Ако си ти попопуларен од некој, не значи дека си поарен музичар или поарен човек или поимане. Е, колку има врвни музичари, инструменталисти што никој не ги познава, ти неќат да се експонира. Со лопата ги рини. Што значи олабајте се од тие границите малци. Музика е ова. Слобода да не речам. Прајте го тоа што сакате, го прајте и уживајте во приказната. Втора работа што исто многу ја има во оваа професија, во тоцкава држава ја има повеќе од цела држава. Тоа е лицемеријето. И тоа е тема што никој не ја збора од музичарите, а сите ја живеат секојдневно. Вие не сте свесни кое лицемерие владе, еј. Значи кога се видат, кога се соверат, а кај си шо преш муце, те пошто. Само што ќе заминиш. А ви излези низ врата два чекори напред потам. Одма се менват фаците, одма почнува озборување некој. А слушна, слушна зове. А стего ми се занесва тука. Она виде шо направи она, а оди она. Оти вече, шо ветер, ќе дојди некој, ќе замине. Зошто? Ако сосекеш, оти му правиш, ако ќе дојди. Направи му всура, да оди ве ти море. Ако ти сгрешил нешто, ако му си лют, биди му лют, шо му преш лице. Ако не ти сгрешил нешто, шо е најчесто случајот во сите приказни, за шо си лют, шо му завидва, шо? Зошто си клавате сопки море, ко моите сите да уживате во приказната, не разбира. Чи дајлавете си ги тие глајте море. Тие сме луѓето, ние сме тие сме. Колку сме, толку сме, токму сме. Добро, троне, токму сме, ама не е страшно. Се живеј. Тоа е еден голем дел, голема причина зошто немаме страда. Туку имаме само страд, без е. Оти сите страдаме во истата приказна. Оти ако бевме луѓе, ако се помагавме меѓу себе, и ако имавме малце поддршка од народ, од медиуми, не треба многу, малце треба. Одма поинаку ќе беше приказна. Ама ние поддршка од никој немаме. На медиуми, освен на ВТВ, не знам на другите медиуми кај има музика со лопата арини. Ке пуштат по нешто тек тук и толку. Музички телевизии ни подразно. Промоција не можеш да напреш нигде освен на социјални мрежи. И кај да напреш промоција, никој око не му трепнува пошто не си светски познат, така? Да си познат на Балкану или во светот, тогаш можда. Ако не си нигде таму, кој те тркала, бе, брат? Ти можеш да правиш преуба музика. Кој те прашва? И си сеиш ки си ја правиш дома и тоа. Кој ќе на свирка, ќе свириш тоа што го свират сите, вака, испечатен. И то никогаш нема го разбера. Море порано имаше свирки од сите можни стилови, за сите стилови на музика имаше публик. Сега и да има публика за друг стил на музика, нема кај да оди, пошто сегде се свири истото. И ако не дај Боже, малце
се тргнеш на страна со репертуаро, не можеш да свири. Оти ке речи. Оти самите газди го сакат само то, тој еден репертуар, вака како на коњите кој ги муклат онакви, само напред да гледа. И после на сите свирки кај шојш, сите ги пеатистите песни исто звучат, исто ги свират, исто е секој викенд секаде. Исто е бате какво да биде. Некои пустио редослед ги свира. Ами луѓе што свират секој ден в кафана, бе. Јас не знам вие како издржувате, море човек. Секој ден на истото место, со истите песни, со истиот редослед, со истите луѓе, со истото јадење, истата вилушка боцкаш, бе, брат. Ко може, не ми е јасно. Баре менвајте малце, замешвајте негде. Често рега го се воспалив, дури се испоти, фей. Бозе ги ми речи некој не збора за музичарите, нави за музичарите. Е, не било сјајно во наши освет. Не, а може да биди. Дали ќе биди, не знаеме, може да биди. Само за биди сјајно, секој прво треба од тука си тргни однатре, сами. Оти едно е ти да имаш некој здрав надпревар меѓу групи, бендој, луѓе, музичари и така натаму. Друго е ти да имаш чисто лицемерие или и за инат да си праиш сопки и да лавери. Е, пред крајот ќе ве прашам едно прашање, ако ми го одговорите, ќе ве частам. Кој е последниот дует во македонската музика што го памтите и колку време има растојание меѓу тие дуети? Пошто во свето, ако имате приметено, секој втор ден излегва некоја соработка. Ако не секој ден, секој втор ден сигурно. Овај со овај, овај со онај, онај со овај. Тука кај нас кој соработка, жими народњаците што ќе соберат во некоја емисија таму, ќе пеат, ќе свират сите, после тој на неделен месец ќе кажува приказни за другите колку не чинели. Значи дајте малце да го смениме ова менталното тука. Ментето што викаме ние. Смениме ментето и да почнеме малце попозитивни. Што знаеш, муш ќе биде поголо за сите, не можеш да знаеш. А дурно смениме ментето, вие останете на ВТВ телевизија. И да ме потсетам, па идат празници. Ќе се вртат мазници. Полека со холестеролот и лоша работа. И на сите што си вртите мазник за Василица ви се падни парето. Ќе се видиме ние во понеделник, пак ама јас да ви речам. Поздрав и имајте убав ден.